По завршувањето на моето гимназиско средно образование, не знаев што сакам, но знаев дека сакам да се занимавам со лекување на луѓе и со помагање на другите, па така одлучив да се запишам во Универзитетот Гоце Делчев Штип на насока физиотерапевт, која за жал бевме приморани после првата година да се вратиме од дома да ја следиме наставата поради пандемијата. Пандемијата мене ми донесе и многу убави работи, како што ми беше еден поттик да почнам да волонтирам и да се активирам како млад човек. Моето волонтирање и активизам го започнав во Центар за истражување и анализи Новост, која е невладина организација од Струмица, каде што постепено почнав преку волонтирање, преку организирање настани да добијам можност да станам практикант во истата организација, но и понатаму да напредувам како млад човек кој сака да работи во граѓанскиот сектор. Во Новост веќе скоро 5 години активно сум вклучена како волонтер, но и подоцна како проектен асистент и сега како проектен менаџер во истата организација. Истовремено, додека работев во Новост, го завршив мојот факултет, но продолжив да работам во граѓанскиот сектор и полека мојата желба и мотивација да работам на мојата професија со која се стекнав на факултет беше сѐ помало. Од различните обуки во граѓанскиот сектор се стекнав со многу вештини од неформален карактер, како што се меките вештини, дигитални и бизнис вештини, па тоа и ме поттикна да отворам сопствен бизнис. Сега јас сум претприемач кој има сопствен бизнис. Не секогаш вашето образование го диктира тоа што вие можете да станете во живот. Идејата за мојот сопствен бизнис ја добив после истражување на пазарот и после утврдување на недостатокот на тој одреден бизнис во нашиот регион. И би им порачала да се трудат, да работат, да бидат трудолюбиви и никогаш да не престанат да учат.